Имаме посебен продукт, го викаме TB депозит, и е наменет за токму за најмалите. Како го стимулираме, има нешто повисока каметна стапка во однос на останатите традиционални депозити, меѓутоа што е многу интересно, го наградуваме редовното штедење и редовните уплати на овој депозит, кои што се мали помали суми, ги наградуваме со награди на определен период.